Добар ден. Профитот е водечка сила на либералниот капитализам. Токму поради тоа се вложува во држави каде може најмногу да се заработи. Volkswagen по детално и студиозно истражување се одлучи новата фабрика да ја изгради во Турција. Порше пак објави профит од 4,3 милиарди евра. Форд сериозно размислува за електрификација на товарната програма предводена од Транзит. Ова не е се, па останете до крајот со нас, каде ве чека тестот на Шкода Скала. Како превентивна мерка, фабриките на Jaguar Land Rover ќе паузираат 2 недели на почетокот на ноември. Одлуката е донесена со цел да се ублажат евентуалните штетни влијанија од Брекзит, доколку излегувањето на Велика Британија од Европската Унија се случи без договор. Непријатната вест на работниците лично им ја соопшти главниот извршен директор на компанијата, доктор Ралф Шпет, кој рече дека стопирањето на производството е неопходно. Тој соопшти дека не може само да се размислува за тоа, туку мора тоа да се стори. Неопходни се 20 милиони делови секој ден кои мора да се на располагање на време, а тоа создава обврски кон добавувачите. Производството ќе паузира во сите 4 фабрики на компанијата, од кои излегуваат скоро третина од возилата кои се произведуваат во Велика Британија. Слични најави за привремено прекинување на производството има и од Toyota и Mini. Honda направи да се чувствуваме љубоморни на американците. Тие од идната година ќе ја имаат можноста повторно да се сретнат со Type S ознаката, но на моделите на Acura. Ја промовира со целосно купе, направено на основа на седанот TLX. Голем колку Accord, овој концепт се одликува со течни линии и остро извлечени стилски детали. Мускулатурата е нагласена со диамантската маска и агресивните светла. Спойлерите се направени од јагленородни влакна, а спортската душа е истакната со жолтите брембо сопирачки и 4 издувни цевки. Не е познато што се крие во внатрешноста, додека под хаубата најверојатно е најавениот нов турбо V6 мотор. Прашањето е дали ова купе ќе се појави како серијски производ или пак само неговите дизајнерски решенија ќе се преселат во другите модели на Acura. На одговор ќе почекаме најмалку до крајот на годинава, до кога ни останува да се надеваме дека нешто од него ќе се појави и во европските модели на Honda. Купувачите на најновиот модел на Lincoln ќе можат да ги добијат своите возила со функција која секој од нас би ја посакал. За целосно да се вклопи во дигиталното општество во кое живееме, инженерите на Ford специјално за Corsair развија апликација за смартфон со која се контролираат многу нешта во него. Со неа клучот можете да го оставите дома, а возилото ќе ве препознае и автоматски ќе се отклучи. Ќе ги подеси седиштата, ретровизорите, управувачот и клима уредот според вашите желби, а на радиото ќе ја пушти омилената ви музика. Со помош на телефонот може да се проверува количината гориво, далечински да се стартува моторот и отвора багажникот, како и да се спуштат стаклата. Постои и копче за случај на опасност кое ги известува надлежните служби. Целокупното ракување е интуитивно, а доколку возилото го користат повеќе лица, може да се поврзат до 4 телефони. Цените на новиот Lincoln Corsair, кој е направен на основа на Ford Escape, односно Kuga, стартуваат од $36,000. Со пониски цени Шкода ќе ги напаѓа корејските марки, а Seat ќе цели кон друга категорија купувачи. Во моментов групата Volkswagen брои 8 марки возила и толку многу модели што практично има за секој по нешто. Но дел од нив се преклопуваат и си пречат во продажбата, а истовремено остануваат пазарно недоволно покриени подрачја. Тоа е проблем бидејќи на Шкода се гледа како на малку поевтин Volkswagen, а на Seat пак како негова шпанска алтернатива.
Тука се и корејците кои во својот поповолен однос цена понудено практично ги истиснаа од источноевропските пазари. Затоа, како што најави директорот на Volkswageновата продукт стратегија Михаел Јост, групата планира во иднина подобро да ги дефинира своите марки, односно да повлече повидлива граница меѓу нив. Така, улогата на Шкода би била ценовно да се позиционира меѓу Dacia и Kia, со што поагресивно ќе нападне на пазарите каде цената е битна. Нема да биде марка која продава ефтини автомобили, но нема повеќе ни да навлегува на територијата на Volkswagen. Тоа подразбира и дека Шкода веќе нема да нуди поскапи опции во опременоста, што на чесите нема многу да им се допадне. Затоа пак шпанците ќе бидат задоволни, бидејќи сега треба да добие нов идентитет со кој ќе стане поемотивен и поскап. Дури до толку што како конкурент се спомнува Алфа Ромео, што значи дека автомобилите на шпанската компанија со цените би ги престигнале моделите на Volkswagen. Автомобилите на Ламборгини сами за себе се уметничко дело, но во техничка смисла. За младиот уличен сликар Скайлер Греј тоа не беше доволно и се предизвика себе си да се облагороди еден примерок на Авентадор. Фабриката му довери веќе обоена школка, која тој навистина во целост ја претвори во уметничко дело. Употребувајќи го својот стил наречен перфектноста на неперфектното, овој 19 годишен американец како да ја оживеа каросеријата на лутиот Авентадор. Остави белеги во кабината давајќи им прецизни инструкции на специјалистите од Санта Агата Болонјезе како да го персонализираат задниот панел. Неговиот експеримент со креативниот пристап доби сатисфакција од еден колекционер на уметнички дела, кој веднаш го откупи овој уникатен Авентадор. Цената не е објавена. Комбинацијата бизнис и забава или спортска динамика и елеганција на луксус. Звучат неостварливо, но реално се. Кај Audi Q8. Го добивате со Porsche лизинг пакет, 36% учество, 3,6% каматна стапка и 3 години каско. Audi Q8 е еден. Porsche Македонија. Би сакал да ви се представам себе си во неколку зборови. Би рекол елегантен, единствен секако, секогаш самоуверен. Како мојот автомобил, новиот Kia Proceed, храбар потек. Некои сакаат тишина. Некои сакаат забава. Некои сакаат префинетост. Не. А некои комфорт. Некои сакаат практичност и се да им е при рака. Но сите сакаат хибрид и сите сакаат Corolla. Новата Corolla седан од 16.990 евра. Метрополис, број 1 радиомрежа. Едноставно до нов автомобил со Шпарка се лизинг.
Бугарија, Романија, Србија, Македонија и на крај Турција. Ова не е дел од некоја игра во стилот на весела географија, туку размислувањата на Volkswagen каде да ја изгради својата нова фабрика. 123-та по ред. Во неа ќе најдат вработување 5000 лица, чија цел е да произведат 300.000 возила годишно. Изборот за инвестицијата тешка 1 милијарда евра падна на Турција, која нема проблем со стручните кадри и работници. Веќе е известно дека новата фабрика на Volkswagen ќе биде во Турција. Тоа го наговестува формирањето на нова компанија на Volkswagen со основачки капитал од околу 150 милиони евра. Незиното седиште е во областа Маниса, во близината на Измир. Со тоа германскиот концерн го трасираше патот на инвестицијата вредна милијарда евра, која ќе вроди со нова фабрика. Според достапните информации, во неа треба да се произведуваат Passat и Superb од новите генерации со цел ослободување на капацитетите во Емден и Квасини за другите проекти. Турските државни органи известуваат дека Volkswagen веќе има уплатено четвртина од основачкиот капитал на новоформираната компанија. Остатокот ќе биде уплатен во наредните 2 години. Како незина дејност се наведени конструирање, производство и монтажа на автомобили, камиони и други возила. Во оваа 123-та фабрика на Volkswagen во светот треба да се вработат 5000 луѓе. Таа ќе има капацитет за 300.000 возила годишно, главно наменети за пазарите од Блискиот Исток и Русија. Volkswagen интензивно истражуваше повеќе локации за изградба на нова фабрика во Источна Европа. Покрај Турција како потенцијални дестинации за својата инвестиција беа разгледувани Бугарија и Србија, а во еден момент се споменаа и Романија и Македонија. На прашањето зошто Порше е Порше има многу одговори, но ваков никој не може да очекува. Имено вработените на монтажната лента имаат задача да ги центрираат капачињата на тркалата, така што долниот дел на амблемот секогаш да биде насочен кон сигурносната завртка, односно кон вентилот на пневматикот. Поинаку никако не може да биде. Колку и да звучи ова правило чудно и непотребно, јасно го илустрира вниманието кое марката го посветува на деталите. Доказ е и за тоа со колкава прецизност и еднозначност се друго на нивните возила е разработено и дефинирано. Токму заради тоа Порше важи за една од најпрофитабилните автокомпании. Лани има произведено 256.000 возила и заработено 4,3 милијарди евра. Поинаку кажано, секој вработен на фирмата има донесено чист профит од 133.000 евра, а секој автомобил во просек по 16.800 евра. Најпрофитабилен модел е 911, кој учествува во продажбата со 11%, а во заработката со скоро 30%. Според независни, но добро информирани извори, Порше на овој модел има неверојатни 47% бруто маржа. Заслугата за тоа ја имаат бројните негови варијации, посебно оние поскапите. Најефтината верзија на 911 во Германија чини 105.000, а најскапата 285.000 евра без опции. Со значаен процент во градскиот сообраќај учествуваат доставните возила, па сосема разбирливо е што производителите имаат сериозни планови за електрификација на доставните возила. Еден од нив е Ford, кој стартува со транзит како плагин хибрид. Тоа ќе му овозможи електрична автономија од 56 км и полнење од стандардната мрежа за 4 часа.
Покрај патничките, Форд сериозно ќе тргне во електрификација и на доставните возила. Првиот чекор веќе е повлечен со плагин хибридниот Transit Custom, чија продажба што току започна. Како концепт беше представен лани на салонот на комерцијалните возила во Хановер, кога дознавме дека ќе има електромотор од 126 конски сили. Батериите од 13,6 киловат-часа сместени во подот ќе му обезбедат автономија од 56 километри. За нивно полнење на стандардната електрична мрежа се потребни нешто повеќе од 4 часа. Откако тие ќе се испразнат, на сцена стапува еднолитарскиот екобуст агрегат кој нема да ги задвижува тркалата, туку само ќе произведува струја. Со негов ангажман, Transit Custom плагин ќе може да помине околу 500 километри. Според фабричките податоци, потрошувачката на првите 100 километри му е просечни 2,7 литри гориво, а емисијата на јаглерод диоксид 60 грама на километар. Товарниот простор е со зафатнина од 6 кубни метри, а дозволената носивост изнесува 1130 килограми. Патничката верзија Турнео пак има место за 8 патници. Возачот во согласност со потребите може да бира меѓу 4 режими на возење, како и да го контролира нивото на регенерација на енергијата. Дел од стандардната опрема се Sync 3, инфозабавниот систем со екран на допир, интелигентниот темпомат, асистентите за одржување лента и надгледување на мртвите агли и друго. Значајно е и тоа што за батерискиот блок Ford дава гаранција од 8 години или 160.000 поминати километри. Додека се чека на развојот на слична погонска група за поголемиот транзит, тој ќе биде достапен во мека хибридна изведба со 48 волтен систем. Со него, како што велат од Ford, ќе се постигне заштеда на горивото од 8%. Во понуда ќе биде со погон на предните или задните тркала. Ford планира до 2022 година повеќе од половина возила што ќе ги продаде во Европа да бидат електрифицирани. Дали на Lotus конечно ќе му се посреќи. Иако е една од најпознатите марки во автомобилската историја и со суперлативни инженерски способности, после смртта на основачот Колин Чепмен во 1982 година, работите им тргнаа на лошо. Промени повеќе сопственици, а во сегашниот Гили да најде солидна основа за оптимизам. Таа резултираше со електричниот суперавтомобил Ивајџа, кој на најдобар начин сведочи за досега неискористените можности. Тој со своите 2000 конски сили ќе биде најмокниот серијски произведен автомобил на планетава. Стручната јавност за него сведочи како за сеизмички пресврт за Lotus, кој треба да го означи повторното раѓање на марката. Возбудливоста во возењето е обезбедена со централно поставените батерии кои му овозможуваат автономија од некои 400 километри. Способни се да користат полначи од 800 киловати, какви што се уште нема на пазарот. Кога ќе се појават, времето на полнење со нив би изнесувало 9 минути. Аеродинамиката на лесната каросерија од јагленородни влакна е безпрекорна, а 4 електромотори ги задвишуваат сите тркала кои се направени од магнезиум. Од Lotus додаваа дека погонскиот склоп е проектиран да ја забрзува Ивајџа до 300 км на час за неверојатни 9 секунди. За поконзервативна употреба на возачот на располагање му се 5 режими на возење. Овој модел е прв после 10 години кој излезе од вештите и искусни раце на вработените во Lotus. Планирано е да се направат 130 примероци по цена помеѓу 1,5 и 2 милиони фунти без давачки. Потенцијалните купувачи кои ќе платат по 250.000 фунти депозит на своите возила ќе почекаат до наредната година.
Moto Guzzi, откако го представи моделот V7 во 1967-та, од секогаш го унапредувал ова семејство, кое сега е во својата трета генерација. И исто така од секогаш го задржувал нивниот оригинален карактер и автентичност, како и единствените вредности кои трајат и после многу години. Тоа можеме да го кажеме и за најновите членови на кланот V7, кои сега нарасна на 7 верзии и безброј интерпретации. Љубителите на марката ќе ги поздрават новите LED светла кои заедно со стилските доработки вешто се имплементирани во класичниот дизајн. Задниот пократок блатобран го интегрира стоп светлато и држачот на регистерската табличка, давајќи му на моторциклот поелегантен профил. Тука е и новото седиште со извезено лого на производителот, кое со пониската позиција на инструмент таблата нуди подинамична позиција за возење. Генерално, секој детаљ е направен така да пружи максимално уживање. Најмногу моторот од 744 кубни сантиметри и 52 конски сили, кој има куќиште, клипови и цилиндри од алуминиум. Предниот дел од рамката е засилен, со што моторциклот доби нова управувачка геометрија и подобра стабилност во свиоци. Амортизерите се подесиви, а издувниот систем има подобрена термичка изолација. Освен со стандардниот ABS, овој најпосакуван моторцикл на Moto Guzzi доаѓа и со контрола на пролизгувањето, а тука е и мултимедијалниот систем кој може да се поврзе со телефон. Мотоспортовите од секогаш биле плодно место за испитување и развој на нови технологии. Затоа и Jaguar од 2016-та е присутен во електричната Формула Е, каде тимовите користат една иста шасија, но со сопствен погонски систем. А тој за болидот на британската фирма за идната сезона е значајно унапреден. Инженерите на тркачкото оделение на Jaguar велат дека нови се електромоторот, менувачот, инверторот и дел од ослонувањето. Со нив се подобрени управливоста и перформансите за кои придонесува и изменетиот софтвер. Плюс за сето и тежиштето е спуштено пониско, така што во Jaguar се надеваат на подобри резултати, а тие досега беа повеќе од скромни. Тимот за 3 години колку што се надпреварува во Формула Е има само една победа. Денеска имаме прекрасен есенски ден и едно многу интересно возило на тест. Шкода Скала е одговорот на чешката марка која учествува во групацијата Volkswagen на сегментот C. Односно, ова е чешкиот Голф. По големина, таа однадвор изгледа компактно, но кога ќе се седне во внатрешноста се гледа вистинската вредност на Скала. Дизајнерски е направена да не може да го загрози никако кралот на сегментот С, неговото височество Голф. Но овој автомобил ветува многу. Задниот дел е скроен како спортбек. Гледајте ги само стоп светлата. Тие неодоливо ми асоцираат и ме подсетуваат на стоп светлата на Fiat Tipo. Но зад надписот Скала стои еден голем и просторен багажник кој има извонреден капацитет. Во него може да се сместат многу ситни дребули, но и големи предмети кои зазимаат повеќе од 500 литри простор. Оно што не ми се допаѓа е ова ефтино решение за спуштање на петата врата, која е има секаде во Шкода. Но атрибутите на овој автомобил треба да се бараат во внатрешноста, во кабината и во возните својства, а тога следува.
Шкода Скала представува нов чекор во историјата на марката од Млада Болеслав. Таа ја потполнува гамата на чешкиот производител и сега на глобалниот пазар ги има сите атрибути да го зголеми производството. Шкода во последните 5 години бележи голем раст на продажбата токму поради проширувањето, но и потполнувањето на својата гама. Кога ќе влезете во внатрешноста на Скала, се чувствувате како во било кој производ на Шкода. Впрочем, унифицирањето на опременоста и збогатувањето на опременоста е една од агендите на целиот концерн Volkswagen. Па затоа, во малата Скала можете да најдете опременост, како безбедносна, така и удобствена, како и кај другите многу поголеми модели од концернот. Па видлив е дисплеот во боја на инфотеймент системот, исто така има и безбедносни остварувања како и поскапите браќа од концернот. Влезниот модел чини 16.000 евра, односно 15.800 евра моделот кој го возиме, а во него не можам да најдам никаква замерка за опременоста. Мене лично ме изненади трицилиндерскиот турбобензински мотор од 115 коњски сили. Тој е впарен со 6-степен менувач, но знае да се однесува како многу поголем и посилен мотор. Забрзувањата се сосема добри и морам да кажам неочекувани за автомобил со вака мал мотор. Јас со Шкода Скала поминав повеќе од 500 километри и забележав просечна потрошувачка од само 6 литри на изминати 100 километри, што е повеќе од задоволително, бидејќи, ќе повторам, зборуваме за бензински мотор од 3 цилиндри. Просторноста во внатрешноста е многу добра. Дури и на задната клупа само професионални манџи би нашле замерки за просторот кој го нуди задната клупа. Во се на се кажано, Шкода Скала е зрел производ. Производ кој на своите собственици ќе им овозможи удобно возење со динамички добри перформанси. Оној скептицизам што владее за трицилиндерските бензински мотори треба полека и да го надминеме, бидејќи овие мотори се производи кои се еквивалент на многу поголеми мотори, барем по перформансите, а што се однесува до економичноста, тие се многу поекономични од останатите мотори. Па затоа, за Скала можам да се изразам само позитивно. Има и недостатоци овој автомобил. Доколку обврнете внимание на пластичните површини на централната конзола, тие се погруби, но мека пластика е ставена секаде каде што допира погледот, барем на прв поглед. Со цена од 15.800 евра, Шкода Скала влегува во радарот на многу купувачи во Македонија.
Со несебичната опременост, прецизната завршна обработка и аплицирањето на електронските безбедносни системи, како и модерните нисколитражни мотори кои имаат извонредна динамичност и економичност, Шкода се етаблира секој ден се повеќе на пазарот на многу сериските марки. Со добро позиционирана цена и добра ергономија во внатрешноста, Шкода Скала е автомобил кој ќе стане интересен за многу купувачи од Македонија. Таа нема никогаш да го загрази Volkswagen Golf, но дефинитивно припаѓа во друштвото на поголемиот, постариот и попопуларниот брат. Тоа беше се што подготвивме за ова издание на Автомагазин. Следната средба е за 7 дена. До гледање.